Во населено место Василево во тек е реконструкција на улицата од поштата до повеќенаменското игралиште. Проектот опфаќа реконструкција и ревитализација, односно асфалтирање на коловозната лента, која ќе биде проширена и ќе изнесува 5,5 метри, изградба на тротоари, односно пешачка патека, атмосферска канализација и осветлување со канделабри. Вкупната должина на улицата изнесува 290 метри, ширината е 5,5 метри, со тротоари од по 1,5 метар од двете страни на улицата, атмосферска канализација на прифаќање на атмосферските води и улично осветлување. Вкупната вредност на проектот е 63 663 евра, од кои 47 747 евра се финансирани од Европската Унија како грант од ИПА предпристапните фондови преку проектот за подобрување на општински услуги. Согласно договорот со изведувачот, улицата комплетно треба да биде готова до ноември 2018 година. Паралелно со ова тече и изградбата на улица во село Сушево, каде годинава ќе бидат изградени вкупно две улици. Во текот на оваа градежна сезона планирана е изградба на уште неколку улици во другите населени места за кои општина Василево обезбеди средства од сопствениот буџет.